den. Ova je Bisera Kirovska од 1769 година на ТВ програма Вести од нашето минато, но сегашната сегашност. Само што добивме информации за најнов изум во Англија, во текот на оваа недела е измислена најнова парна машина. Првата идеја за парна машина ја доби францускиот физичар Денис Папин и тој го измисли првиот парен мотор за пумпање вода во 1690 година. Ке зборувавме со господин Папин, но тој не е со нас. Потоа, во 1712 година, според идејата на Папин, Томас Ньюкомен го изгради првиот несовршен парен мотор. Пред само неколку дена, машината беше унапредена од шкотски иноватор Джеймс Ватт на влада возраст од 33 години. Ке зборувавме со господин Ватт, но тој не беше достапен. Тој е роден во Гринок, Шкотска и од дете се интересирал за машини. Веднаш откако се дозна дека Томас Ньюкомен ја изградил машината, тој вложил многу енергија за да го усоврши моторот на воскоро измислената парна машина. Сега ќе одиме да видиме едно. Ова е едно од најновите парни машини. Уау! Како што ни е кажано, машината користи парен притисок од вода која што врие за вршење механичка работа. Ова работи така што се става вода во цилиндер покриен со метален клин. Тоа се над жежок пламен, создавајќи пареја внатре во цилиндерот. Потоа се трга пламенот и пареата се лади и кондензира. Бидејќи притисокот над клипот е поголем од тој во цилиндерот, тој се движи надолу, вршејќи некаква работа. Се зборува дека ова е најреволуционерен производ кој што ќе биде направен во следните 50 години. Но, кој знае што значи правењето на парната машина? Дали тоа значи дека ќе може да се користи во производство? Дали ќе може да се користи во секојдневниот живот на обичен граѓанин? Бидејќи ова е ново откритие, не сме точно сигурни за што ќе се користи. Изгледа дека ова е навистина е едно од најважните откритие во историјата на човекот. Толку е од мене, сега ме поврзано со Хана Јаник во 1803 година, која што може да ви каже нешто повеќе. До следно гледање! Ако сакате да дознаете повеќе за парната машина, истражувајте на моментално непостоечката www.britanica.com. Добар ден! Ова е Хана Јаник со ТВ каналот Вести од нашето минато, но сегашната сегашност. Во година 1803. Скоро направен е нов изум по име паровод или брод на парен погон. Тоа е брод направен со помош на парна машина, измислена од Джеймс Ватт. Човекот што го измислил... Човекот што го измислил паробродот се вика Роберт Вултон. Фултон. Набргу ќе се запознаеме со него за кратко интервју, но пред тоа имаме реклама. Фронди. Уживање за секого. Господине! Господине, повелете! Зош? Ова се вестите, сакаме да ме прашаме неколку прашања за вашиот пароброд. Добро дојдовте, јас сум Хана Јаник и сум тука со... Роберт Фултон. Да. Значи, ние чувме, господине Фултон, дека вие го направивте паробродот. Дали можете да ни кажете нешто за тоа? Паробродот е водна пловка која што се движи со помош на пареја. И дали некој ви помогна со вашите мисли? Дали можете било што да ни кажете за вашите паробродови?
Ne. Okej. Okej. Ви благодариме многу што бевте со нас. И јас сега ќе ме поврзам со Софија Тодорова во година 1826. Добар ден. Јас сум Софија Тодорова во годината 1826. На ТВ канал вести од нашето минато, но сегашната сегашност. Бевме известени дека има ново откритие и тоа е парната локомотива. Парната локомотива е видна за железничко влечно возило што се движи со помош на пара. Вистинскиот творец на локомотивата на парен погон е Джордж Стивенсон. Парната локомотива се користи за полесен транспорт на материјали и по-комотно патување. Сега одиме во градот и ќе ги прашаме граѓаните што значи ова за нив. Сега сме во градот, е убав граѓанин. Господине, кои се вашите мисли на новата парна локомотива? Што е тоа? Новата парна локомотива, воз. Па сеја ја моето семејство побрзо да го гледа. Тоа е баш вова. Каде живее вашето семејство? Не знаем. Добро. Фала, благодарам. Пријатно. Ајде, чао. Фала што гледавте вести од нашето минато и сегашната сегашност. До следно гледање. Пријатно.